Се враќаме повторно во студиото каде што веќе пристигна нашиот гостин доктор Александар Карагиозов, општ и дигестивен хирург од Неуромедика. Добро ви утро, докторе. Добро утро и на вас и на гледачите. Пред да преминеме на темата која што си е доста стручна, би сакала да споделиме со гледачите еден совет кој што јас од вас туку што го добив, а тоа е како вие го започнувате секој утро. Секој утро прво кафе, па после физиолошки некои работи, одбричење, мијење и така натаму, и потоа почнувам работа. Рековте дека задолжително се започне утрото со чаша студена вода. Чаша студена вода е еден добар стимулус за проработување на цревата. Дури никаква друг медикамент. Јас сум противник на оние што често користат чаевите каде таму, затоа што тие чаеви стварат навика, а после таа навика, па и таа доза се зголеми, значи прават и толеранција. Така сум го поддржувам оној момент со физиолошки стимуланси на цревната перисталтика, т.е. на движењето на цревата. И тоа е најдобро, што сабајле, да створите рефлекс, со сабајле да се испразните. Наједноставно, да не бараме многу... Ако не дава тоа, после водичка, други работи. После тоа, да. Ајде сега да видиме темата. Перианална фистула. Вие донесовте овде и лаптоп, значи со помош на технологијата ќе се обидеме што е возможно попластично и еластично да им објасниме на гледачите, да започнеме стандардно што е тоа фистула. Вака сега, фистула е патолошка творба, изградена од врзно ткиво, т.е. гранулациона ткиво, како што го велиме ние, однатре обложена со епител, и тој епител може да биде и цревен, и органски, и кутан. Тоа е, значи, плочасти клетки, и тие плочасти клетки не дозволуваат да зараснува. И фистула е битно да се каже покрај тоа што поврзува, што се изградени, значи, од гранула со ткиво внатре, цевки се тоа, со епител, значи, е важно да се каже за фистула дека мора да дренира шуплив простор, т.е. шуплив орган. Воколку не дренира, т.е. не испразнува шуплив орган, тогаш тоа не е фистула, е синус. Надворешно тоа изгледа исто како фистула, гној, тече крв, тече гној, она што деца имаат, кој излезе, тоа е прв. Така да, но штом нема комуникација со шуплив орган, тогаш е веќе синус. Тоа е битна разлика, а инаку надворешно имате такви грозни, да кажеме, може би ќе видиме, ќе успееме да видиме на слайдовите, состојби каде што има мноштво такви отвори, а сепак не се фистули, туку се синуси како резултат на воспаление на лојните жлези, на корените од влакната и така натаму. Ајде тогаш да преминеме сега на самата тема. Денес ќе се свртнеме на неа. Самиот име кажува, да не прашувам каде се појавува, така? За перианалната фистула, од каде ќе започнеме? Перианалната фистула е исто така патолошки канал, одраде одложен со епител, епителот не дозволува да зарасне. Тоа е основното нешто. Ево, вие сте женски, може да зборувате, значи може да не отворите уста еден месец, ама устата нема да ви се залепи, затоа што има епител, и после тоа некој ако ви изнервира, веднаш ќе прозборите. Многу тешко еден месец да не ме изнервира некој, така што тешко еден месец да остане затворена. Али барем 7 дена ако издржите, а еве хирушка рана која ќе сошиете, за 7 дена зараснува. Ама епиделот не дозволува да се... И прстите ако ги држите вака споени, после еден месец тие пак ќе се одвојат, затоа што меѓу нив има епител. Тоа е плочести клетки на површината. Тоа е разликата, значи. Перианалната фистула, у суштина, е фистула на завршниот дел на дебелото цево, така наречен ректум. Вака народно и српски се вика задно црево. Тоа е излезниот дел на колоректалниот
тракт, т.е. на дебелото црево. Таа настанува од епителните клетки на жлездите, што се во самиот анален канал. Тука се јавува прво воспаление, а тоа воспаление резултира со абцес, па тој, т.е. гнојник. Тој гнојник си бара простор. Како да излезе? Што велат прилепшени, кој што е госповика, не е ни ристо. Значи, ако не знаеш што да правиш, природата бара пат како да се исчисти од тоа ѓубре. Тражејќи го тој пак, остава, значи, трак и излегува некаде на, во надворешноста. Штом се испразнува, тогаш веќе како резултат на тоа воспаление, најчесто после тоа настанува таа фистула. Значи, кај што се движи таа гној, околу организмот се брани и ствара еден одбранбен систем. Значи, природата така рекла, вика, ова е ѓубре, извади ме надвор, ако не, ќе те убијам. И тоа е резултат на стварањето на фистулата. Зошто се формира? Па ви реков, кои се причинителите, главни ризик фактори? Најчесто се воспалителни процеси. Може да бидат и малигни процеси, може да бидат, меѓутоа сепак тие и малигните процеси и воспалителни и специфичните болести како што се кронова болест, улцерозен колит, како што се туберкулозата, како што се дури и малигномите, тие секундарно се инфицираат, стварат инфекција и таа инфекција организмот бара начин како да ја исфрли. Возраста игра некаква улога овде? За перианалните фистули во главном и игра некаква улога. Тоа колко се... по возрастни, толку... Не, нема врска. Не? Тоа е обично така, таа логика е повеќе за малигните заболувања. Додека за ова возраста не игра, меѓутоа статистиката покажала дека се појавуваат во така некаде на 100.000 за овој жители, околу 12,5% патат од оваа болест. Со тоа што кај мажите е некаде, да речеме, 8,6, а кај жените е некаде 5,6 и така натаму, значи 2:1 е во корист на мажите, т.е. мажите почесто заболуваат, затоа што веројатно се и покрупни, повеќе се потат, повеќе имаат таа себороична заради тестостеронот, заради нивната нивниот хормонски статус. Извините. Така да затоа е тоа почеста преваленца кај нив. И просечна возраст е некаде докај околу 40 години. Тоа, врз основа на статистиките. Да. Како ги класифицирате? Имате подврсти, така? Па сега, пред да предам ја на класификацијата, ми сакал да покажам еден слайд овдека. Тоа е анатомијата на самиот завршен дел на дебелото црево, така наречен ректум. Овде можеме да видиме дека има завршен дел на дебелото црево и анус. Ово е битно да се каже, затоа што тоа е составен од ембриолошки две ткива. Едното е од така наречен мезодерм, или од кој се ствараат месо, коски, мускули, а другиот е ектодерм, кој што има различна функција и различна, и тие се спојуваат. Така да често се зборува за аноректум, т.е. чмар со дебело срево, завршниот дел. И таа сама конституција има разлика и во инервацијата и во ширење на ракови процеси, да кажеме, на анусот, на чмарот. Тие се шират во овдека ингвиналните регии, а додека на ректум најчесто се шират во овој по лимфен пат, по хематоген пат, може црвиот дроб да го зафатат, може плучето, може мозокот и секаде. Така да ова е битно, затоа што самиот апарат кој учествува во ова е анусот, и така има еден термин кој се наречува аноректум или хирушки анус. Самиот анус е околу 2,5 см.
Но хирургскиот алгус со завршен делцо, тој спој што е меѓу дебелото срево и чмарот, ја некаде околу 3,5-4, па и 5 сантиметри. Е, се, тука се фистулите се, тука баш у овој дел, е, како го гледа на слайдот, овде има така едни као колумни или гредички со джепови доле. Тоа се нарекува така и колумне моргани, а джеповите се нарекуваат крипте моргани. Обично тука при нередовно средно испразнување, при потврда измет, значи тие може да го оштетат, да оштетат лигависата и да се вгнезнат во неа бактерии и после тоа почнува процесот на абсцедирање, т.е. гноење. Исто така во меѓумускулните простори, кои се мешавина, значи, исто така може има тие лојни жлези што се, од епителот нивни почнува инфекција и тоа е целата овај приказка, да кажам, каде што може да настанат овие фистули. Стигнавме сега до класификацијата. Да. Така, рековме како мини предавање, мини презентација ќе имаме денес така, на оваа тема. Само би додал уште малце и класификација. Значи, би додал малце дека овој волев дел на надворешниот сфинктер и овој несвесен дел, што се под автономниот нервен систем, ја се одговорни за континентноста со тоа можност да се задржи изметот. Исто така, покрај овие физиолошки, да кажем, самата анатомија има улога. Значи, дебелото црево обично е свиткано под некој агол во однос на изнезниот дел на анусот. Така да, тоа е одговорно за 80% од континентноста. Другите 20% зависат од нашата волја, кој ќе се стегне на дворешниот сфинктер, т.е. на дворешниот анален мускул. Тогаш може да се одложи, меѓутоа не може да се запре. Така да можете времено да одложите, тој агол, значи кој ќе се поремети, тој е некаде меѓу 60, за кој ќе достигне од 65 до 105 степени, започнува актот на дефекација, тоест на цревното испразнување. Ке ве прашам да и за симптомите што чувствуваат пациентите, но ако сакате, не знам што ви е редоследно таму, дали ви е класификацијата, па потоа да преминеме на другите прашања. Па нема проблем, ја се потрета мајка да не ве овој ставам настрана на вашето прашање. Не игнорирате премногу. Но, не. Прво не е джентлменски, не. Значи, еве овде кај може да видите тешки воспалителни промени кои у суштина и не се фистули. Тоа се она што ви реков фистули затоа што не го дренираат, а се во истата регија имаат надворешно иста клиничка слика. Правата фистула, значи, уште Алан Паркс од 70-тите години, нели, тој има направено една класификација во однос на тоа ниској делови на мускулниот дел од аналниот сфинктер поминуваат тие канали. Така да тие се фистули се делат на меѓумускулни, така наречени интерсфинктерни, ни самиот мускул, трансфинктерни, над самиот мускул на аналниот канал, значи на тој сфинктерен апарат, како да кажам, тоа е вентил сфинктерен апарат, и кои немаат комуникација и врска со мускулот, се така наречени надворешни или екстрасфинктерни. А сите надворешно кои ќе го прегледате пациентот имаат отвор, имаат мамила од која се исцедува крв, гној, некоја така прљава содржина и така натаму, Балкана, нели? Така да, тоа е таа класификација на Алан Паркс, која е многу битна за ориентација, особено за хирургот. За вас тоа не значи ништо, меѓутоа. Има уште една вака груба класификација, која повише се однесува на моите колеги, кои би требало да се занимаваат со ова. Значи, кога ќе влезете со прст во чмарот, ако отидете над една така наречена диафрагма пелвис, или тоа е мускулна творба, она што жените, да кажеме, им дозволува да направат
да им излегува матката или не ги држи ткивата, таа е мускулна творба на еден мускул кој е, така и се вели, диафрагма, составен од повеќе делови, овој кај што поминува преку ректумот и за, позади за сакрумот, и тоа ја држи. Е сега, тоа е ориентација, затоа што ако повлезете внатре над него, а фистулата, да кажеме, кога поминувате со сондата, е таму, тоа е веќе првиот знак на аларм, на тревога, дека се работи за висока фистула. И ако решавате по класичниот начин, практично, вие ќе ги пресечете сите тие подпорни структури или сите тие вентилни структури и имате неможност да задржите столицата или така наречена анална инконтиненција. И затоа моите колеги не се нафаќаат да работат тоа, затоа што навидуме една добро чудна работа со која може долго време човек да се бори со неа. Меѓутоа, ако се направи штета, тогаш е голема последица. И што велане старите латини, вика, primum nil nocere, првенствено немој да оштетиш. Ако не можеш да помогнеш, барем не премеѓа. Ајде, докторе, кажете ми, што чувствува пациентот? Кои се првите симптоми кои што наговестуваат дека за ова станува збор? Значи, видите, у суштина, првите симптоми се симптоми на стварање на гнојник, абсес. Значи, кога ќе заглави или ќе почне инфекција, дали од тие така наречени анални жлезди, од нивниот епител, или од овие джепови што се во завршниот дел, се ствара гнојник. Тој гнојник, како и секој, нешто што дали е зап... Пулсира, дали... така чувствуваме? Има пулсации, у смисло болни пулсации. Пулсација на самата болка. Па нелагодност, па температура, па дури до сепса може да дојде, ако не успее да излезе. Знаете, ја обично на предавање кога сум кажал, природата го прави незиното. Тој е с тебе еден слон, ако сгазне на трн. Тој нема доктор. Меѓутоа си наоѓа некое влажно, топло место, посебна земја, да се створи тоа, значи да се собере таа инфламаторна, тоа е воспалителна овај реакција, тој гнојник да го доведе блиску до кожата и да пукне, да и чим пукне, тоа ќе излезе и трнот. Е сега, ако не успее природата спонтано, исто се случува и кај нас, може спонтано, значи само од себе да прсне, затоа што си бара пат, да не се го отруе газдата, нели? А може и тоа да се направи хирушки. Штом се направи хирушки, се створи вештачки отвор, нели? Инцизија се вели тоа, пресекување, веќе не е животно загрозен пациентот. Но, кога веќе до тој степен доаѓа, шансата тој пат каде што минувал тој гној, значи тој пат да створи фистулен канал. Значи, и затоа народ, овој пациенти, а опериран сум, вика, три пати, ама неуспешно. Тој е три пати опериран од абцес. Инцизија, отстранување, меѓутоа каналот си останал и тој може така да нече да створи фистула, а таа фистула на дворешниот дел прво се стега ткивото, се вели контракција, друго епителизира и да го затвори. И тоа може да стои месеци, денови, некојаш и години. И повторно апседира и повторно прави гнојник и тој повторно си тражи пат како да излезе. Ако не излезе, хирургијата. Така да фистулата во принцип е само хирушки третман. На жалост не постои конзервативен тренинг. Ако ја фатите, ако навреме, ја фатите инфекцијата во стварањето на абсцесот навреме, тогаш може со топли бањи, со антибиотици, со овај како се вика локално ставање на борна киселина 3% или на алкохол да се тоа собере и да помине, тоа се вели резолуцио ад интегрум или да помине без последици. Меѓутоа, на жалост, меѓу 40-50% тие абсеси резултираат со стварање на фистули. И мислам дека видовме ги вашите материјали нешто повеќе за самата клиничка слика на пациентот.
Па нормално клиничката слика ви реков дека е како и секоја инфективна состојба. Тоа значи нелагодност, исцрпеност, температура, болка, пулсирачка болка, црвенило, оток и во колку тој оток спонтано или само од себе прсне, болките и тоа се намалуваат, но не и можните последици од сета ова, сетој овој инфламаторен процес, т.е. воспалителен процес. Стигнавме до диагностиката, како се диагностицира? Значи, вака, прво диагностицира, секоја диагностика е да го распрашате пациентот. Тоа се вика, нели као вие мене што ме прашувате, анкета или анамнеза, кога посеќавање. Па потоа почнувате да стварате концепт на додиагностицирање на процесот. И сега сите расположи методи на диагностика, секоја нели орган има свои специфични методи за диагностика. Најважно е да прво се инсистира да се прегледа пациентот како што треба, да му се слечат гаќите, без тоа не поминува прегледот. Тоа е практично она што велат лекарска грешка, умрел пациентот. Па кога ти го донесат у сепса ти и да направиш, не гарантираш дека ќе преживе. Али грешка е да не го прегледаш. Или грешка е пациентот да ти се жали, а те да не видиш што. Или грешка е да не спроведеш она што треба да се спроведе, спрема доктрините на таа симптоматологија. Најосновно е нешто, еве, овдека имате една субкласификација која е поважна за моите колеги, за вас не е, како се движат тие патишта. Тоест, како таа змија поминува, дали меѓу мускулите, дали низ мускулите, дали над мускулите, дали над диафрагмата пелвична, дали па обратно, од самот процес, да речеме, овариален процес со абцеси, може тој процес преку диафрагмата да влезе и да излезе на чмарот. И затоа диагностиката прво се распрашува, па потоа која ќе се стави во така наречена гинеколошка положба или така наречена Шиницлерова положба, тогаш се гледа. И се гледа, се тражи отвор. Тој отвор има едно правило, се вика Гуцелово правило, и се става една хоризонтална линија на средина на чмарот. Ако се отворите на таа линија према тртичната коска, тогаш е шансата да бидат високи фистули, а ако е под тоа, тогаш е шансата и тие доле што се, практично, може да ги решава секој така, да кажеме, малце по-искусен хирург, многу едноставно, додека високите се тие што ги одвраќаат моите колеги да работат. Значи, има така наречен еден главен канал, но сите фистули може да направат и помошни канали. И се битно е да се најде тоа, значи, ако може предоперативно да се диагностицира, најдобро, но ако не може да се диагностицира тоа предоперативно, треба во тек на операцијата да ги барат. Егу тоа барање се залутува, како ја тука што ја барав, два пати ја промашив уличкава, ама ве најдов. Е, треба да бидете поупорни, масе. Претпоставам дека сите ова се уште покомпликувано, затоа што постојат и комплексни фистули, така? Така е. Значи, тука е уште позамрсена работата. Комплексните фистули, што е комплексна фистула? Самиот збор комплекс значи нешто повеќе. Комплексни фистули имаат помошни краци или се неколку пати или еднаш оперирани, се рецидивни, или ако тој пат кај што поминувал, кај што поминувал инфекцијата низ мускулите, го оштетуваат од 30 до 50% аналниот сфинктер. Е, тие комплексни фистули треба добро да се диагностицираат. Нели, тие треба да колку може предоперативно. Како тоа? Прво со клинички преглед, значи отворено, потоа визуелно,
Па потоа со сонда, така наречен бимануелен преглед, а бимануелниот преглед дали е со прст, дали е со инструмент како продолжен прст и другата рака дава просторна ориентација или бимануелниот преглед дава волумен, тоа е геометриско тело. Додека само едната површина ако ја мерите, тогаш е геометриска слика, не добивате представа. Значи тоа е основно и не може без него. Потоа може да се прави, интересно е што кога ќе се каже дека има веднаш прават фистулографија. Фистулографија е рентгенолошка метода каде што се вбризгува контраст во самиот канал и се гледа каде шири. Битно е да се види дали има или нема комуникација со луменот на дебелото црево. И тоа е многу битно и тогаш е права фистула. Но често фистулографијата не може да даде, па малку го применуваат, меѓутоа за мене дури интраоперативно ми е многу сигурна метода. Вбризгувам во самиот канал хидроген 3%. Тој шуми, бара пат и како вода или бензин, мало дупче да има, ако ја покажува и сега вие под спекулум, ако влезете во чмарот, ќе видите беурчиња бели, ја викам имате шампањац од позади. И тоа е многу сигурна, метода. Меѓутоа, исто така е во колку се високи фистули, уште од онас Good Sailовото правило, скоро секогаш треба да правите магнетна резонанса, која дава точност до 90%. Така да исключувате процес во внатрешните генитали, особено кај жената, или тумор, или процес во самиот абдомен кој се пробил па отишол надоле, или обратно, одоздола отишол нагоре. Е тогаш веќе го обременува пристапот и начинот на лекување. Така да има некогаш фистулата знае да затвори према луменот на сребото, и тоа со сите овие да дока 80% може да се добие некаква диагноза, 20% остава, не може да се докаже внатрешниот изворот на фистулата. За наши услови јас сум кажувал на пациенти, меѓутоа не сум дошел во ситуација да не го најдам, ама претходно ни кажам. Има еден професор од Сент Марк Хоспитал од Англија, од Лондон, кој е така татко на оваа колопроктолошка хирургија. Тој, да кажеме, во анестезија прави експлорација, извидување, и го одбара отворот. И ако не го најде, те враќа кога ќе порбие, па повторно. Да му кажеш на наш пациент, сега тоа е важно, и каже, докторов не знае ништо. Ама тоа е, значи, од степенот на, нели, на културата и довербата во самиот. Ако ти му објасниш дека ако не го најдеш, нема да работиш, па повторно кој ќе се јави да го бараш во абсцес, тогаш тоа е гнојник, тогаш да го бараш каналот. Малку, ја не сум дошол и затоа ако имам добра анамнеза, распит, дека и од овој, како се вели, од чмарот му тече гној, и од фистулата, значи мора да некаде постои. Сега, бидејќи малку повеќе се занимавам со ова, си дозволувам една така, да кажеме, привилегија да кога одам да решавам фистулата, околу целата фистула, целата таа цевка ја ослободувам и доваѓам до некаде, до некој дел на свинтерниот апарат. Е, тука више внимавам дали ќе ја сечам, дали ќе ја отсекувам, дали ќе шијам дебело срево, а ги отварам и ги наоѓам другите канали. Е, за тоа треба малку повеќе човек да е фамилиаризиран со таја патологија, разбирате? Се, ја не можам да поставам индикација за према ЕКГ-то дали треба коронарография или не, нели? Ама тие што се занимаваат со таа работа треба да знаат кога треба коронарография, кога треба стенд, кога треба бајпас. Така да и овдека треба да знаеш кога треба. Еве, овдека на сликата можете да видите како со таа сондичка
од надворешниот канал се влегува и излегува внатре во луменот, што е рашен. И тоа е веќе 100%-тна диагноза за тој главниот канал. Значи, постои главни, сите овие комплексни кај што има и повише од 30 до 50% од сфинктерниот апарат, има повеќе крации. Тогаш, или се неколку пати оперирани, имате лажни крации, тогаш, овај, према гутоа селовото правило, ако се медијални, штом го видите овде, само едно обично, просто расекување и тоа расекување ќе го отворите како книга, важно е да го уништите епителот и да го најдете изворот. За се е битно да се најде изворот. Вие може да палиативни или така наречени времени мерки. Времени мерки се, ќе давате субвенции, ќе давате меѓутоа суштински мерки, да имате економија, да имате производство на енергија, да имате земјоделие, да имате... Тоа е суштинска мерка. Еве овде ка само еден тип на фистула, каде што се гледа фистулографија, ова е многу карактеристична, така наречена фистула на конјска подковица. А конјска подковица е така наречена хоршу фистула. И таа има два отвора, ама еден извор. Најважно е, значи, изворот да го отстраните. Има еден случај што се вели некој, ако сте, можна сте и виделе вие пракса, тука на средината на вратот гноят и течат. Тече крв, тече гној и така натаму. Така се вика, таа се нарекува циста коли медијана, се правам паралела. А, зашто правам паралела? Правам паралела затоа што таа циста коли медијана после од коренот на јазикот. Вие може 95% од фистулиот тракт да го отстраните, ако изворот него та повторува. Скоро секогаш повторува. Така да, битно е да се најде, број еден, изворот, прво етиологијата, дали е баш од овие гнојници кај што се жлездите и ова, или е можна друга болест, туберкулоза, кронова болест, карцином и така натаму. Битно е, значи, да се изворот отстрани. Прво да се детектира, па да се отстрани. Со цел да не се повтори. Доктор, јас многу ви благодарам на ова мини предавање што ни го направивте. Мислам дека и ние навлеговме во ова проблематика.